Се трага по 18 годишен штипјанец кој вчера се оддалечил од својот дом и не се вратил назад, па мајката пријавила во полиција. Во сообштението на секторот за внатрешни работи Штип се наведува дека на 1 мај годинава во секторот за внатрешни работи Штип ГС од Штип пријавила дека од домот се оддалечил нејзиниот 18 годишен син С. Се преземаат мерки за пронаоѓање на лицето, велат од полицијата. И на социјалните мрежи се објавуваат постови, преку кои се бара 18 годишникот од Штип. Неговите блиски апелираат до сите граѓани, доколку некој го забележи да им се јави или да пријави во најблиската полициска станица.